моите најомилени корисници, децата. И кога доаѓате во библиотека, за нас е празник. Зошто? Каде започнува читањето и љубовта кон книгата? Па во библиотека, така ли? Да. А што има во библиотека по полиците? Што имаме? Книги. Книги, многу скриени убави приказни, бајки, со кои што можете да другарувате, да патувате на многу места. Вие сите ги знаете сега буквите, во тоа верувам. Така е? Да. И сега само треба да читате. Кога читаме, деца, растеме. Во која смисла? Вие растете и вака физички, ама растете и со вашите главчиња. Ете така, деца, јас сега нема, си зборуваме како една приказна, значи Тино, бездомното полжавче. Има една убава приказна како настана ова сликовница и како сето ова наше случување се случува и затоа ние веќе сакаме да го споделиме што е можно со повеќе деца, не само во Штип, туку и во другите градови, а секако за тоа и благодариме на библиотеките и на вработените кои секогаш ни ги отварат и вратите и срцата, се за вас, децата, затоа што вие сте ни многу важни. 1 јуни, Меѓународен ден на детето. Ние како библиотеки сме тие што треба да ви овозможиме пристап до книгата и го правиме на максимален можен начин. Ние имаме дури патувачка библиотека на тркала, која што оди до децата кои што живеат далеку во селата. Значи, само ваше е да сакате да читате. Тино, бездомното полжавче.